Сообраќањето на ректорот Фадил Сулеймани пред бруцошите, граѓаните, како и пред представниците на албанскиот политички блок на 15 февруари официјално беше означен почетокот на академската дејност на Универзитетот во Мала Речица. Дали од немање државнички капацитет, дали од немање искуство, дали од преголемата тензија која постоеше кај двете заедници. Значи, кај македонската заедница постоеше една еуфорија дека конечно ние, ето, после многу векови правиме држава и таа држава мора да биде по таа логика која повеќе и помалку исклучува другите. И втората логика е албанскиот дел кој мисля дека конечно се распаѓа Република Македонија и зошто албанците не би исто створили своја заедничка држава. Значи, ние бевме тогаш помеѓу две колективни притисоци. Албанската етничка заедница го доживеа овој настан како историски, што значеше дека универзитетот веќе станува реалност на која македонскиот државен врв ќе мора да смета. Предходно, на 8 јануари, беше спроведена акција за уривање на бараката во која беше сместен Тетовскиот универзитет. Против Фадил Сулеймани беше покренато обвинение. Дај нам заедничко да работиме. Да нас браните, а не да нас нападате. Ако сте за тоа, онда треба да вас фалимо. Али мислам дека за тоа. Ја мислам дека треба да не фалиме. Па да. Онда изволите, изволите. Извршуваме нивните наредби. Али ми имамо морално облигацију према овом народу. 600 студената, млади луѓе, треба да се образује, да уче. Јер тоа е у штети држави. Ако влегемо тука и учимо. Тогаш се одеше на нешто што е по максимално или условно кажано по радикално тоа што е педагошки факултет и веќе се одеше со елаборат, односно со основање на универзитет Тетовски. Сега вака, ја мислам дека не е убаво ни за нас, ни за народот, ни за другите да се... Да, али ви сте криви, ви стварате ова гужба. Не, буквално не. Ви оставите нас на миром, да радимо нормално, не ќе да се дешава ништо овде. Видите што е реалност. Јас сум увек искрен. Ако полиција доваѓа и сутра овде, јас сутра починемо со економском и правном факултетом, тука ќе биде, ако не више, 100.000 граѓана да нас брани. Ја имам морално обавезу да учим омладину, да воспитавам и тражим одбрану. Овај народ мора да ми брани да ја радим слободно, нормално у просторијама. Морам да радим. Македонија во тој ран период 90, можеби целата прва деценија, не беше свесна за барањата на албанците. Зборам Македонија како државен врв, како политичари, па можем да кажем и оние кои креираа македонската јавност, а медиумите. Тој е периодот кога и меѓуетничките односи, односно македонско-албанските односи беа на дното на тоа што е меѓусебна толеранција, само поради тоа што
едните бараат високо образование, другите не даваат, односно не дозволуваат. Се сеќавате во 88-89 година последната комунистичка влада на Григорије Гоговски под влијание на Милошевиќ укина дел од тие права на албанците. Мислам дека тука беше и таа педагошката академија и многу други елементи. И сега кога доаѓа демократијата, нормално е дека една демократска нели држава треба тие права да ги врати на старт. И не само да ги врати, ако демократијата е демократија за сите, значи една вака голема нели заедница во Република Македонија кој што беа албанците има право да побара таков корпус на човекови права или на етнички права. Ју студентам та штрејнта кенин дерин ве кренарин ќе похапни дверт едиториз се темпулит ќе да те лишој дритен е мендјес та сивем ве та земрас некто троје. Ние самостојноста на Македонија ја гледавме само преку призмата на македонците. Како да не сакавме да сватиме дека заедно со нас живее едно огромно малцинство, да го речем со тогашниот термин, албанското, кое по природа на нештата и по спонтаноста на нештата имаше потреба од еден нов корпус на барање. Во тој период исто сакам да кажам дека тој однос македонци и албанци стално беше на некој начин роварен од разнавачките служби на србите пред сели на КОСП предходно, бидејќи тие можеа тоа да го прават. Другите, некој ќе рече, па добро, дали само србите, дали не бугарите. Другите не може, а нема инфраструктура внатре за да може да изведуваат операции во Македонија. Но Србија, поради врските со КОС предходно и поради влезеността во нашите безбедностни служби и системи, има инфраструктура тоа да го изведе. Овие форми беа, да ви кажам, испробани, проверени, уиграни, уште во периодот на поранешна СФРЈ на просторите на тогашна социјалистичка автономна покрајина Косово и Метохија. Мондоа дикушти универзитети не датова стабен инструмент политик против аритур ќе лимете вета, да ташка тројкат Македонија. Ја да ташам да ѓова ќе полиција прејаште кркон пресин гледија. И сега јас имам сознание дека милицијата бара да се прекине со конференција. Шум дам, шум кеќ. Многу штета и многу лошо. Летур дрој. Нека повели. Таше тут је. От сега и гнатам. Не до тим да дмбајм сим. Ние ќе држиме настава. Тргеќе нука. От тргнување от тука нема. Полиција, поќе се вјен еден на пенгон несер, мас несер. Полицијата во колку доаѓа утре, заедно не спречи. Унукен политикан, што ќе на фем хапта, си ја метим хапор. Јас не сум политичар, сето го кажам отворено. Дичин дми штиптарете тоа да дали да тим број на телокале ќе да дмбајм сим. 200.000 албанци ќе станат на заштита на тие простори и да ги бранат. Летур дрој. Нека поведа. И кан пушкат. Имаат оружје пушкат. Бомба кан. Бомби има. Лет на врасин те дифе. Нека сите не убива. Ќе се сетите, Фадил Сулеймани ја провоцираше државата, неговите ставови не беа врзани за интересот за високо образование, туку беа насочени кон тоа да покаже дека нема македонска држава која може да го спречи да направи било што. Ситуацијата ескалираше на 17 февруари со избувнувањето на судирите со полицијата во Мала Речица и Порој, при што загина еден граѓанин од албанската етничка заедница, а 20 лица беа повредени. Очигледно денес имавме настан во Мала Речица. Точно во 14 часот дојде до на одреден начин изигрување, јас би рекол, на македонската полиција од страна на поголема група на граѓани од албанска националност. Ајде натаму. Да потиснеме натаму. Потиснеме.
всушност судирите се одвиваа не околу етаблирање, создавање на универзитетот, што подоцна го стана на сите јасно, а и на странците, кои беа на почетокот збунети, туку заради узурпација на два државни објекта. Према тоа, полицијата тамо не беше да ја сруши бараката, туку да ја ослободи државната институција, тоа беше основна школа или градинка во Мала Речица, која беше узурпирана за приватни потреби на универзитетот. Нема полека, ние го очистивме, али сега што правиме? Било кој министр за внатрешни работи би морал да интервенира кога на тој начин се узурпира државен имот и се покажува дека ред и поредок не постојат на еден дел од територијата. Веројатно жртвата можда можеше да биде избегната, но ако ќе почне голема свадба, не знаете кој каде ќе се напие било што и многу жалам за тоа што се случи, тоа ни донесе штета. Да ве подсетам исто така дека кога истиот тој универзитет се префрли во приватни згради, никој не го чачкаше. Немаше тогаш полициска интервенција, немаше зашто да биде. Но во овој случај, ако ние не интервениравме, тогаш пораката ќе беше до сите граѓани во Македонија дека секој може што сака во секој момент да направи на државен имот. И дека практично ни држава, ни процедури за создавање на државен или приватен университет не постојат. Туку дека постои само сила на група луѓе кои се доволно безобразни да ја предизвикаат државата и да ги жртвуваат своите луѓе за тоа. Јавниот обвинител, постапувајќи по кривичната пријава на Министерството за внатрешни работи, покрена барање за спроведување на истрага и одредување на мерката притвор против сите окривени и тоа против лицето Фадил Сулеймани и Милејм Фейзи за постоење на основано сомнение дека сториле кривично дело повикување на отпор по член 206 став 2 од Кривичниот закон на Македонија. Во ниеден момент ние не сме добиле негативен рапорт од странските служби околу тоа. Многу чудно. Денеска, например, би не истуриле од негативни рапорти нешто така да се обидеме да направиме. Тогаш не, тогаш поддршката на македонската полиција, на македонската државност од американците беше така цврста, така заедничка испреплетеност во акции, што дури и такви акции кои граничеа со деликатна употреба на сила и то на меѓуетнички план, а тоа произлегува од оваа стратешка врска на соработка. Тоа не е паднато од небо, не сме ние посебно убави, бо они нас не сакаат, не ги сакаат албанците или албанската полиција или бугарската полиција. Ние ќе се залагаме сите спорни прашања да ги разрешуваме низ институциите на системот и секое действување на било каква институција да биде во рамките на законите и нормативата во Република Македонија. И македонско-грчкото прашање продолжува. Помошникот државен секретар Ричард Холбрук на почетокот од годината престојува во Атина и Охрид, инсистирајќи на директни преговори на двете земји за билатералните односи и за спорот со името. Македонија прифаќа такви преговори, Грција ги одбива. The United States is announcing simultaneously in Skopje, Washington and Athens that Greece and the former Yugoslav Republic of Macedonia have decided to send their foreign ministers to New York next week to conclude an agreement which takes the first important steps to establishing the basis for friendly relations between these two neighbors. По неколку ургирања, кон крајот на март, грчкиот министер Каролос Папулјас потврдува дека билатералните разговори ќе започнат во април во Њу Јорк, а во јуни премиерот Папандреу изјавува дека до билатерална спогодба за нормализација на односите може да се смета веќе пред есента 1995 година. Во меѓувреме, Македонија развива широка надворешно политичка и дипломатска активност. Председателот Глигоров присуствува на Светската социјална конференција, која започнува на 10 март. Притоа, посебно се одбележани средбите со председателите на Турција, Украина, Јужна Африка, Романија, како и со председателот на Европската комисија, Жак Сантер. По повод деновите на Свети Кирил во Рим и Ватикан, на 24. и 25. мај,
Највисока македонска делегација остварува средби со италијанскиот председател Оскар Линджи Скалфаро и со неговата светост, папата Јован Павле II. Предходно, со Ватикан се веќе воспоставени дипломатски односи. Двете држави, Италија и Ватикан, го поддржуваат процесот на признавање на Македонија. Догледани, иначе е добро. Веќе на 26 мај во Рим, Глигоров и Црвенковски се сретнуваат со посредниците Венс и Нимиц и разговараат за обнова на преговарачкиот процес. Дипломатската активност на Македонија во процесот на признавање на независноста продолжува. Во средината на април, во посета на Скопје, доаѓа германскиот министер за надворешни работи Клаус Кинкел. Се водат разговори за билатералните односи, но и за германската поддршка во според земјата. Кон крајот на јуни, председателот Глигоров во Париз говори во собранието на Западноевропската унија, а се сретнува и со францускиот председател Жак Ширак. Македонија е третирана достојно како член на антифашистичката коалиција од Втората светска војна, чии земји го одбележуваат 50 годишниот јубилеј од крајот на војната и победата над фашизмот. Председателот Глигоров учествува на централните прослави и паради во Лондон, Париз и Москва. Оваа активност на Македонија во Грција предизвикува бран на незадоволство и нови обвинувања за наводен експанзионизам. За јакнатата македонска надворешна политичка активност доведува до добри резултати. До есента 95-та година републиката воспоставува дипломатски односи со речиси 60 држави и влегува во сите агенции од системот на Организацијата на Обединетите нации. Агенцијата за приватизација има намера во 1995 година да приватизира околу 790 предпријатија. Оваа бројка е прифатена како еден од трите клучни услови за реализација на ФЕСАК аранжманот со Светска банка, покрај преструктурирањето на загубарите и носењето на закон за денационализација. Јас се сеќавам дека при крајот пред моето заминување се појави некоја бројка која што требаше да се достигне и јас реагирав дека таква бројка на приватизација на предпријатија во Македонија не може да се постигне од едноставна причина што нема толку предпријатија. Светската банка, кога се донесе законот, инсистираше за брза приватизација. Тоа беше, по мене, исто така една од грешките, затоа што имавме рокови до кога одреден број на предпријатија да се приватизираат. Значи, имаше некои преко паралелни цифри, бројки кои што се договараа надвор од моето знаење. И на крај се договоривме со Светската банка која е вистинската бројка и кои се вистинските можности на агенцијата. Агенцијата за приватизација сериозно ја бркаше оваа бројка, иако целта не се достигна, до крајот на годината собственички се трансформираа 604 предпријатија. Се трансформира обштествен капитал со проценета вредност од околу 2 милиарди германски марки. Платената приватизација обезбеди само 66 милиони германски марки, односно само 3,3% од проценетата вредност. И тоа не беа целосно свежи пари, затоа што отплатата можеше да се врши со заробени девизи, кои на пазарот котираа со попуст од 50%. На менеджерите и на сите инвеститори кои што учесува во процесот на приватизација, им беше дозволено да ги откупува своите предпријатија и со така наречените замрзнати девизи. Значи, граѓани кои што има замрзнати девизи може да ги остапи, да ги продаде фактички на некој од луѓето заинтересирани да купи акции. Граѓаните ги продаваа, ги остапуваа со дисконт, нели? Тој дисконт одеше 70-80%, меѓутоа на тој начин тие добиваа кеш од луѓето што ги купува, а овие ги даваа во агенцијата за да платат, меѓутоа при плаќањето номинално 100% им се признаваше. Па на тој начин државата го намалуваше внатрешниот долг кој што беше огромен. 1,20 милиарди германски марки имавме замрзнати девизни штедни влогови кои што на граѓаните морате полека да им ги враќате, бидејќи кредибилитетот на банкарскиот систем не можете на друг начин да го повратите. Малку луѓе знаат дека тогаш токму на овој начин негде околу
300 до 400 милиони германски марки, значи 200 милиони евра од прилика, се намали долгот врзава врз оваа основа. Владата, притисната од превземените обврски спрема ММФ и Светска банка, беше цврсто решена со рестриктивна фискална и монетарна политика да ја скроти високата и долготрена инфлација и да обезбеди стабилност на девизниот курс на денарот, макар и поценена на тамошно продлабочување на продолжената и длабока рецесија. Во споредба со нивото од 1989 година, бруто домашниот производ до крајот на 1994 забележа кумулативен пад од дури 43,6%. Ова предизвика сериозни социјални последици. Бројот на невработени достигна 200.000 лица. Да ве поздравам од штабот на гласот на главните. Владата да си поднесе оставка и по принцип на чиновничка влада во рок од 3 месеца да се обезбедат нови избори. А никој не ме прашуваше сакаме приватизација или не сакаме, бидејќи тоа беше светски процес. Иако на Запад беше услов да се зголеми ефикасноста на пазарните економии, кај нас беше услов да воспоставите пазарна економија. Обществената собственост беше сечија и ничија. Таа мораше да се најде свој собственик. Приватни лица, физички, правни, или државата евентуално и тај е легитимен собственик. Според тоа, тој процес мораше едноставно да оди, појде со големи попусти. Тоа е точно и врз таа основа беа привилегирани и вработените во фирмите, а особено беа привилегирани менеджерите. Во тоа време приватизацијата се одвиваше на чисто техничко ниво. Немаше политика, немаше вмешување на политичките партии. Туку имаше точно определени методи, правила, чекори кои што требаше да се следат и тие се следеа. Процесот беше транспарентен ако ја гледате агенцијата, бидејќи секоја фирма мораше да оди на конкурс. Агенцијата одлично изврши работата, зборувам до 98 година, со 30 вработени луѓе. Таа доби последно признание од Светска банка беше прогласена за центар на екселанс, значи на одличност. Македонските теоретичари во тоа време и оние кои што беа на власт немаа искуство, односно немаа можност да од некого земат готов рецепт кој што беше добар или лош. И да речеме го преземат добриот рецепт, го применат кај нас и тој рецепт почне да резултати. Не напротив, мораше да се гради нешто што беше оригинално и тоа дури во секоја земја. Пропусти имаше. Знаете, тоа беше период кога првпат се оспоставуваше процесот. Имаше бројни непознаници на кои што немаа одговори голем број на стручњаци, не наши, ами и стручњаци од надвор, зашто економската наука беше затечена од овој масовен процес на приватизација. Почитувани граѓани, браќа и сестри, 25.000 работници го има изгубено работното место како резултат на стечај во предпријатијата во кои работеа. Околу 130.000 работници, или една четвртина од вкупниот број, платите ги добиваа со задоцнување од 2 до 10 месеци, а некои предпријатија воопшто не исплатуваа плати. Незадоволството кај граѓаните се зголемува. Започнуваат да се организираат протести кои стануваат македонско секојдневие во наредните години. И од овдека одговорно изјавувам, доколку владата не си поднесе оставка, доброволно, без никакви контакти со Унијата, Унијата утре вечер ќе настапи и агресивно. Благодарам. На 21 јуни во Скопје е одржан вториот конгрес на Социјалдемократскиот сојуз, на кој повторно за председател е избран Бранко Црвенковски. Две недели подоцна во Кичево се одржува вториот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. Го отварам 10-тиот редовен конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. Апсолутно сметам дека тој е клучен, затоа што ние до 94-5 година едноставно бевме навистина строго идеолошка партија. Само идеологијата не интересираше, можеби таа и погрешно многу пати, меѓутоа тоа е она што го сметаме, нели? Благодарам на сите. Тогаш во 95-та година веќе кажавме дека ние сакаме дефинитивно да ја освоиме власта. Благодарам. Премногу
Ја гледавме политиката на чист начин, ја поврзувавме со нашите идеали, а го изгубивме чувството за политичка прагма. Она што е во основата на секоја политичка партија, а тоа е да биде на власт или да учествува во власта. Ја направивме тоа пригрупирање, ја направивме новата филозофија на партијата и сметам дека резултатите на тој конгрес го донесе и резултатот од 98 година. Денеска можеме да зборуваме повторно за една силна, цврста, расширена партија како што беше на самиот почеток. ВМРО-ДПМНЕ од тоа време беше партија која немаше ни еден медиум за себе, немаше ниту парламентарна нели присуство. Тоа беше една воен парламентарна партија, меѓутоа со многу сила, со многу енергија. За председател повторно се избира Љупчо Георгиевски. Предходно, во април, во Тетово, се регистрира ПДПА, Партијата за демократски просперитет на албанците. Подоцна пререгистрирана како ДПА, на чело со Арбен Џафери. Ние, како ПДП, челниците тогашни, тука се разликувавме со група на членови од партијата, кои мислеа дека вака институционално решавање на проблеми и оди многу бавно, и понекогаш и воопшто не оди. Под пластот на тоа дека Партијата за демократски просперитет наводно е структура продадена за власта и ги има занемарен интерес на граѓаните, се правеше друга партија, која се покаже и понатаму, чија цел очигледно беше оно само власта. Почна ослабнувањето на ПДП како политичка партија, затоа што се појави првата фракција која премина во партија и после тоа веќе ПДП не ја имаше таа сила политичка за промени и за еден подинамичен од во решавање на проблемите низ институциите. Конечно, по долги преговори за надминување на разликите во ставовите на Грција и Македонија, во кои посебно се ангажираа министрите Папуљас и Црвенковски, преговарачите Захаракис и Тошевски, како и американскиот државен подсекретар Ричард Холбрук и посредниците на Обединетите нации Венс и Нимиц, кон крајот на август е понуден нацрт текст на привремената спогодба за уредување на односите меѓу двете земји. Треба да се има во предвид во кој период дојде до подпишувањето на времената спогодба. Тоа е периодот во кој што се подготвуваше разрешницата на војните во Хрватска и во Босна и Херцеговина. Неизбежно е во овој случај да се каже дека овој спор е спор на векот. Многу експерти и политичари со кои што контактиравме тврдеа дека никој не може да биде сигурен што ќе се случи на југот од поранешна Југославија, по разрешницата на војните во Босна и во Хрватска и какви чекори евентуално српскиот председател Милошевиќ може да преземе на тој план. Мицотакис јавно во еден интервју за германски лист рече дека му било предложено од страна на северниот сосед да е поделат Македонија и така натаму. Сепак тој чин беше како едно задоснување на целата таа македонска државна политика која од првиот период од рањето 90-те години многу доцнеше со целиот тој процес на самостојна Македонија. Преговорите мора, по моје мислење, да течат бавно, да почне да делува оно што е најбитно. Трезнењето во сето оваа ситуација, соочувањето со реалност. Главно прашање беше дали соседите ќе сватат, сите заедно, дека Македонија е реалност како независна и суверена држава. Предлогот за подпишување на времена спогодба беше дадена од медиаторот на Обединетите нации Сайрус Венс уште во јануари 1994 година. Значи, за спогодбата се преговараше интензивно скоро две години. Дури се изврши и огромен притисок врз грчка страна за да дојде до подпишувањето на времената спогодба. Тоа за мене значи дека тие исто така беа многу свесни за тоа дека Република Македонија не смее да ја дочека разрешницата на војните во Босна и Херцеговина и во Хрватска без да се деблокира процесот за незиното меѓународно признавање и без да биде веќе стабилно и сериозно етаблирана
во меѓународната заедница во системите за колективна безбедност. На американците им пукна филмот и едноставно седна, Холбрух срочи еден документ и не го ставија на маса. Ние моравме да го прифатиме. Грците се обидува малку да кажат не и на нив им беше речено ултимативно take it or leave it и на крај мора и тие да го прифатите. Сега тој документ во тој момент имаше вонредно големо значење. На 13 септември во Њујорк министрите за надворешни работи на Грција и Македонија, Папулјас и Црвенковски, ја потпишуваат привремената спогодба за нормализација на односите на двете страни. Времето ќе покаже дека оваа спогодба пред се оди во корист на грчката политика. This is a historic agreement. It has had very broad scope and deep meaning. We and they are looking forward toward a good neighbor policy in this vital region, which has been the scene of tragic events so often in the past. I congratulate the ministers and their leaders for showing statesmanlike wisdom and dedication to a peaceful and prosperous future. Во спогодбата пишува дека двете страни треба да разговараат за разликите околу името Македонија. Останува само грчливиот факт дека од спогодбата наваму Грција ги зајакна своите национал-шовинистички ставови, а македонската политичка страна, за разлика од мнозинството македонски народ, постојано одстапува пред грчките барања. По моје мислење, решавањето на овој спор и отварањето врати за пријателски односи и соработка со Грција е можеби клучниот или пресвртниот факт кој дефинитивно после договорот со Југославија за меѓусебно гарантирање на границите Македонија ќе конституира во рамките на Балканот како признаена независна држава, а во рамките на Европа и светот и се отворат вратите да влезе во сите можни асоциации. Во текстот на спогодбата не се споменуваат имињата на државите, туку само првата и втората страна. Во неа се вели, првата страна се обврзува да ја признае втората страна како независна и суверена држава, а по кратко време да воспостават дипломатски односи со конечна цел тоа да се односи на амбасадорско ниво, а веднаш, кога е тоа можно, во двата главни града да отворат канцеларии за врски. Заедничката граница се потврдува како трајна и непроменлива. Двете страни се согласуваат да ги продолжат преговорите за името на втората страна, според резолуциите, посредништвото и мандатот определен од Организацијата на Обединетите нации. Втората страна изјавува дека ниту еден од членовите на нејзиниот устав не можат да се толкуваат како таа да има територијални претензии или мешање во внатрешните работи на првата страна во заштита на некои лица или туѓи државјани. Со ова, Македонија практично се откажува од своето малцинство во Република Грција. Во член 7 од спогодбата, втората страна се обврзува да престане да го користи символот содржан на незиното знаме, што значи промена на уставот и на знамето. Македонија се откажи од своето знаме, а Грција требаше да прекине со ембаргото кон нашата земја, нешто што и онака ќе се случеше, затоа што Европската заедница веќе се закани на Грција со тужба. Како што реков, компромисите мора да бидат од две страни, не може да биде само од една страна. Некои викаа дури сериозни аналитичари, видете го колку е паметен овој Киро Григоров, го стави знамето уште од почетокот за да може да го смени после и да тоа биде нашиот компромис. Има тоа беше еден од адутите, така да кажем, во таа полемика која имаше известни ефекти од страна на Грција пред западните партнери, дека тоа е намерно направено за да имаме со што да се трампиме. Епа, за да не се свати така, ние името го ставивме на страна, оти иначе требаше тоа да се трампи за... Ние бевме против, затоа што сметаме дека со тоа се наруши нели, едно од основното право на Македонија, тоа е нели, името на земјата. Тогаш како опозиционери, таа спогодба ја оценивме како предавнички чин. Сметавме дека е недозволиво да се подпише такво нешто. Тоа е неправедна спогодба. И воопшто целокупниот процес на некој да бара од вас
да го минувате името, да го минувате уставот и сите останати елементи, за да може да ви дозволи да функционирате, тоа е голема неправда. Спогодбата беше за нас многу важна, историски чин во еден дел, затоа што конечно Грција сведовме на партнер, предходно не ни беше партнер, него беше една арогантна балканска држава која не подценува и всушност само не казнува со една агресивна политика. Отпадна ефектите од на кои се сметаше предходно од Букурешкиот мировен договор 1913 година, според кој Македонија беше и поделена на трите земји. Кога трите земји не признаа 95-та година и воспоставија дипломатски или полудипломатски односи, отпадна стравот и неизвестноста дека можеме да се вратиме на статусот кој бил определен 1913 година со тој Букурешки мир и тоа беше исклучително значајно. First of all, let me say that I am delighted to be joined here by the foreign minister of the former Yugoslav Republic of Macedonia and the ambassador of Greece to formally congratulate these two countries on the agreement they signed yesterday in New York, agreeing to normalize their relations. Истиот ден на подпишувањето на спогодбата, на 13 септември вечерта, председателот на САД, Бил Клинтон, и председателот Глигоров разменуваат пораки со кои двете земји воспоставуваат дипломатски односи. And for these two countries to work out their long-standing differences and look forward to relationships of permanent peace and commerce and accord with one another is an enormous step forward in our attempts to find a comprehensive peace in the Balkans. Длабоко сум убеден, времето ќе покаже дека овој чин може да стане пресвртен настан за еднината на Балкан. За кратко време потоа бе отворени канцеларии за врски во Атина и во Скопје. И да, за Република Македонија еден од мегнисите кои што до некој начин економски ја ослободи Македонија од стегите кои што ги имавме дотогаш и на некој начин почна да пулсира Македонија во делот на економијата и вие знаете дека после тој период Македонија за прв пат, значи после самостојувањето, почна да бележи стапки на пораст на бруто домашниот производ. И Република Македонија интензивно продолжи со процесот на меѓународно признавање, со целосното етаблирање во меѓународната заедница, со членството во колективните системи за безбедност и со членството во меѓународните финансиски и трговски организации, да не зборувам за членството во сите спортски организации, асоциации и така натаму. Може да мислите ако не беше тоа така, ако не беше спогодбата, јас ќе ви кажам и како подпредседател на собранието од првиот состав и понатаму и како председател на собранието. Нас не примаа во фоаје, во ресторан, во кафич ќе седнеме, ќе правиме муавет. Значи не третира за меѓународен субјект, за држава која што има право да ги воспоставува своите меѓународни односи на начин на кој што смета дека се најцелисходни, најоправдани. После тоа беше секако полесно, знаете. Сепак е сосема друга ситуација која водите политика кога сте признаени, дефинирани членка на Обединетите нации, друго е кога сте земја која се уште не може да се каже дека ќе ја биде или нема да ја биде. На 27 септември 1995 година Македонија под референтното име од Обединетите нации е примена за полноправна членка на Советот на Европа, како што свечено ќе се потврди во почетокот на ноември. Ете, Советот на Европа е клучна институција за заштита на човековите права на секој индивидуа. А ако тие се грижат за, нели, за човековите права на секој индивидуа, не може да гринираат правото на еден народ, како што е македонскиот. Бидејќи се ова што се случува околу името, де факто негација на македонскиот народ. Во тој период јас бев на служба во Лондон, во контакти чести со Форен Офисот на Минуто Министерство на Внатрешни работи, јас инсистирам да се води сметка дека не може Советот на Европа да игнорира името на држава со тоа посоветување на народ. И
Меѓутоа, нивниот став беше дека е тешко во една таква ситуација да се менува она што беше постигнато во 90-та година, како нели референца, бидејќи исти тие земји кои наметнаа де факто референцата, одлучуваат и во Страсбург, нели така? The people of the Republic of Macedonia had two long-lasting dreams: to achieve independence and to build a democratic country. And this event today is a great encouragement for us to continue on this road. Токму во овие денови, на интензивирање на македонската дипломатска активност во Скопје, се случи нешто сосема неочекувано. На 3 октомври, нешто по 9 часот изутрина, во центарот на Скопје е извршен атентат на председателот Киро Глигоров. До атентатот доаѓа еден ден по неговата посета на Белград и разговорите со Слободан Милошевич за воспоставувањето на билатерални односи меѓу Македонија и Србија. Боже, вие работите овде во овој киоск на Нова Македонија, да. А што се случи изутрина, точно? Изутрината 10 до 10 беше часот, кога наеднаш, тоа беше ужас што се случи. Ние мислевме дека тоа експлодира, се знаеше дека тоа бомба експлодира, се испулив натаму јас, кога видов пред Бристол огромен пламен, тоа беше, да, и се тресеше, мислам дека цела земја се тресеше, и наеднаш го видовме помина обезбедувањето, што е првата кола на председателот, внатре имаше луѓе, тоа беше ужас, луѓе, да ви кажам, тоа не можам да, јас сум многу потресен и не можам да зборувам, заминаја они одма, гледаме на таму, почна народ да се собира, полиција исто, почнаја да викаат дека председателот е у кола, одма се каже дека шоферот е погинат на председателот, почнаја да се да пукаат стаклата, паѓаа стакла на сите страни. Не можам да ви опишам тоа што беше, мислев дека јас све се руши од сите страни, мислев дека ќе почнат да паѓаат градите, тоа беше стварно ужас нешто. Да, многу беше лошо, да. Атентатот на председателот Глигоров ја шокираше целосно и домашната и меѓународната јавност. Морам да признам дека јас како министер за одбрана бев шокиран, затоа што во збирните информации кои што ги добивавме од нашите служби, немаше никаква најава за можен атентат врз председател Глигоров. По кратко време, лекарскиот тим не информира дека здравствената состојба на председател Глигоров се влошува. Вечерта на едно советување на еден конзилиум, колку што знам, лекарите констатирале дека председателот не е во таква состојба да може да биде транспортиран надвор од земјата и да се изврши потребниот зафат и дека било донесена одлука дека тоа ќе мора да се направи во земјата. Како што е познато, тој зафат го направи меѓународен тим под раководство на професор Јовица Угриновски многу успешно и председател Глигоров почна набрзо да закрепнува. Како што јавноста веќе е информирана преку званичното сообщение од Министерството, направена е хирушка интервенција, одстранети се последиците од претрпените повреди. Господинот председател има стабилни витални функции, се преземаат сите мерки на одржување и сите други потребни и необходни мерки медицински. Се надеваме дека се ќе се заврши добро. Атентатот на Киро Глигоров е дело на отуѓената олигархија создадена во време на неговото председателство и неговото управување со нашата држава како патрон на младиот Бранко Црвенковски, и тоа оној момент кога тој, благодарејќи на притисокот на меѓународната заедница, реши да стави крај на таа узурпација, крај на шверцот, црноберзијанството, и да му каже на Милошевиќ дека заврши неговата, како да кажам, улога во оспорувањето, односно успорувањето на
изградбата на македонската држава. Тогаш се дадоа првите оцени дека Македонија заради својата специфична меѓународна позиција, па и внатрешни односи, е подложна апсолутно на корупција, на нелегални економски односи и размена со соседите, особено со Србија, дека со многу агрегати од економијата раководи и мафијата која има големи интереси, во шверцо, да кажеме, со енергенси, нафта, цигари. Кога Глигоров рече доста за ова, значи, ова невидено злоупотребување на трагедијата на муслиманите, на хрватите, на србите, на словенците и на сите, се случи атентат. Још една рука. Још. Хајде. Мислам дека ако се сериозно расправаше подоцна во тој период што следеше истрагата, требаше да не донесе барем после падот на режимот на Милошевиќ на соработка со нивните служби и дознавање. Моето мислење и тогаш и сега е дека тоа мора да не однесе, треба да не однесе до српските разнавачки служби и српскиот криминал кој функционираше заедно и функционираше на тој начин во целиот регион. И тие имаа мотив тоа кон Киро, они не му заборавија, они го смета него како свој ученик и дека тој должен нешто на режимот во Белград. А Глигоров потполна ја сврте целата приказна во линија на македонските национални интереси и посебно со облегување на американците и прекин со србите, тој гест тие не мислам дека не му го простија никогаш. Целта не беше ниту во еден момент Киро Глигоров да биде убијат. Тој беше тешко ранет заради погрешна проценка на металот во автомобилот кај што беше ставен експлозивот. Меѓутоа, сум разговарал и истражува. Експерти за експлозиви, некој од нив дури побегнаа од државата за да не исчезнат мистериозно како некои сведоци, ме уверуваа, кога поставуваш експлозив и ако веќе си се дал на работа со песок да го ограничиш, за да го насочиш во еден правец, ако сакаш да убиеш, во експлозивното полнење тураш шрапнел. Шрафови, клинци, лагери, се што лета и што може да се распрсне наоколу. Во експлозијата на Амито, во атентатот врз председателот Глигоров, немаше шрапнел. Тој и неговиот возач настрадуваат заради тоа што железот, лимот, плехот на Амито, стар модел, кородиран, се распарчува и парче го погодува председателот и го убива неговиот возач, а не експлозивни шрапнели. Зашто го велам ова? Заради тоа што ако ти на вистина сакаш преку атентат, како што се тврдеше дека е тогаш некое терористичко движење, да го искористиш теророт во политички сврхи, тогаш ти не само што ќе губиеш председателот, бидејќи поставуваш експлозив, туку уште 50-ти други луѓе, бидејќи шрапнелот ќе се разлета на сите страни. Ние имавме возачот настрадан од железо, парче железо го повреди председателот и еден минувач изгоре. Значи, на него немаше перфорации на телото од парчиња проектили, туку изгоре. Според тоа, атентатот врз Киро Глигоров беше да го исплаши, во што успеа, да престане да бара расчистување со октоподот, да не бара повторување на изборите, односно предвремени избори, бидејќи тој парламент со една партија не функционираше, ме разбирате, да престане председателот Глигоров да биде совеста, фала Богу му дојде умот, па во тоа време тој навистина беше совестна оваа држава и да бара да се воведе Македонија во некакви си регуларни демократски односи. Истрагата во врска со атентатот на председател на Републиката, господинот Киро Глигоров, беше водена од почетокот и организирана практично во два нивоа. Првото ниво е криминолошко оперативна експертиза, така да ја наречеме. А тоа значи практично максимално возможно
stručno pokrivanje на сите траги, односно сите докази од местото на настанот и од очевиците кои можат да посочат на сериозни траги до можните сторители. Тоа не можете, меѓутоа, да го направите без подршка на некакви структури полициски во Македонија. Тоа не се изведува таа операција само од надвор. А единствени кои имаат таква позиција се коси србите. Нема други кои може да имаат позиција во македонските разнавачки служби на тој начин и затоа таа врска, по моје мислење, е од највисок степен на веројатност. И сега спекулирам, и сега не можам да тврдам, меѓутоа јас сум убеден во тоа. Ние во тој момент абсолютно не знаеме кој стои, како што не знаеме и денеска, за атентатот на председателот Григоров. Какви димензии има тој чин и дали ќе дојде до нови акции за дестабилизација на Република Македонија. Главната преокупација на која што работе во тој период беше да го убедам началникот на Сдружениот генерал штаб на Соединетите Американски држави, генерал Шаликашвили, да не ја откажува посетата на Република Македонија, која што беше закажана за 10 дена, значи 13 октомври 1995 година. Го убеди во тоа, дојде во Македонија, го посети председателот Григоров и после тоа ја даде првата изјава која што делуваше многу смирувачки на загриженоста и вознемиреността оправдана на сите граѓани на Република Македонија. Сакам да кажам дека туку што ја завршив многу кратката посета на господја Григорова, при што имав можност да и го врачам писмото од председателот Клинтон до председателот Григоров, во која се изразуваат топлите желби на председателот Клинтон за брзо закрепнување на вашиот председател. А веднаш после тоа му се јавив на секретарот за одбрана Билјан Пери, и знаеки дека денот на благодарност, тоа е 17 ноември, секогаш го поминува со нивните војници надвор од Соединетите држави, го замолив овој ден на благодарност да го помине со нивните војници од мисијата Умпреде во Република Македонија. Ја прифати таа покана и секретарот Пери дојде на 17 ноември 1995 година со пет други министри на земјите членки на НАТО. Го посети председателот Григоров и тоа беше првото негово појавување во јавноста. Меѓутоа, тоа што е најважно е дека во неговата изјава после тоа даде исклучително силна подршка на мирот и стабилноста на Република Македонија и покажа дека зад мирот, стабилноста, безбедноста и иднината на оваа држава стојат и Соединетите Американски држави и НАТО. На наредната седница на собранието, македонските пратеници му дадоа почит на возачот на председателот Григоров, Александар Спировски, кој загина во атентатот. Кој загуби животот во атентатот извршен врз председателот на Република Македонија, вршичи ја својата должност. И додека јавноста е преокупирана со атентатот на председателот, во македонското собрание, во кое владае само една партија, во брза постапка се врши промена на уставот, согласно времената спогодба. Македонија го губи своето знаме и ги ослабува своите позиции во спорот со Грција. 110 пратеници гласаа за. Дали е некој против? Еден е против. Дали некој се воздржува од гласање? Четворица пратеници се воздржуваат од гласање. Констатирам дека собранието го донесе законот за знамето на Република Македонија. Македонија добива ново знаме. Старото 16-крако сонце е сменето под присила за ново кое е избрано на конкурс. Контроверзен остана изборот на актуелното државно знаме. Ниту беше објавен авторот, ниту некој побара заштита на авторски права, ниту зошто на место 16 апликацијата со 8 зраци. Има некои компарации, некои показатели кои наведуваат на нечи интереси за етногенезата на државноста и на македонците. Меѓутоа, резервацијата која што ја направивме при изборот на државното знаме,
на македонската држава, 16-рачното златно жолто сонце на црвена основа, најверојатно го остави изборот на место 16 на 8, па затоа и апликацијата на сонцето има на место 16 8 зраци. 16-те биле зраци символот на империјата, а 8-те на династијата која владеела со Македонија. На 9 октомври Собранијето на Република Македонија ја ратификува спогодбата. На 15 октомври Грција го укинува ембаргото кон Македонија. Имавме ние проблеми со атрибутите на државата, пасошите, патувањата, но и тоа се регулираше на еден комичен, типично балкански начин. Патувавме на место со документи на држава, чии што сме граѓани, ние патувавме во Грција со ливчиња хартија, на кој удираа печати, па после ни лепеа визи. И сега оттаму кој ќе тргнете надолу, се друго функционира, размената на стоки, размената на пари, размената на луѓе со сите овие засечки е сепак голема. Грција веќе четврта година ги блокираше сите тие процеси, дека Република Македонија, како резултат на тоа, во моментот кој беше потребна јасна перспектива, мир, стабилност и безбедност, остана надвор од сите меѓународни организации и асоциации и посебно од колективните системи за безбедност, каде што сигурно најважно место има ОПСЕ, дека Република Грција со таа блокада веќе две години не држеше пред вратите на партнерство за мир, со што го изгубивме чекорот за остварувањето на еден од најважните стратешки проекти на Република Македонија, членството во НАТО, и дека Република Грција со таа блокада не држеше надвор и од економските асоциации и структури, кои што беа исклучително важни пак за економскиот развој на државата. На 14 октомври Македонија станува 53-та членка на ОПСЕ, а на 22 октомври во Њујорк, во текот на јубилејното Генерално собрание на Обединетите нации, на кое македонската делегација ја води председателот на собранието Стојан Андов, првпат пред зградата на Обединетите нации е кренато македонското знаме. The Assembly will now hear an address by His Excellency Mr. Stojan Andov, Acting President of the former Yugoslav Republic of Macedonia. Во оваа прилика, сакам во името на граѓаните на Република Македонија да изразам искрена благодарност за поддршката и симпатиите што представниците на Организацијата на Обединетите нации и бројните државници ја изразуваат на Република Македонија во овие чувствителни моменти. Република Македонија и денес е подготвена за целосно и активно учество и придонес во работата на Организацијата на Обединетите нации. Со надеж дека токму врз основа на повелбата на Обединетите нации, конечно ќе го оствари своето право Организацијата да се обрача со нејзиното уставно име Република Македонија и дека активно ќе биде помогната во надминувањето на штетите од санкциите и блокадите. Едно петочно попладне при крајот на октомври 1995 година, значи некои 40-тина дена после подпишувањето на временската спогодба, додека се уште бе во Министерството за одбрана, ми се јави по телефон токму амбасадорот Кантер. И со неколку збора ми кажа дека постојаниот совет на амбасадори во НАТО е овластен
da nosi odluki među dva samita. Ako vi, gospodine ministre, do ponedjeljak na masa mi ga dostavite, aplikacionite dokumenti za članstvo u partnerstvu za mir, na prvata naredna sednica postojanje od Sovjet ja donese taja odluka. Jasno, normalno se izradував i bez razmišljanja mu vetiv pod ambasadore, vije do ponedjeljak za neko odredano vreme će ga imate dvata akti aplikacioni na vašata masa. Posle toga, кога го собрав потешниот кабинет, разбрав дека Министерството за одбрана не ги подготвило тие акти, заради тоа што сметало дека не е дојдено време, од кога Грција, уште во февруари 1994 година, значи скоро две години пред тоа, апсолутно ја блокираше нашето барање за членство во Иницијативата Партнерство за мир. Во тој момент во глава им дојде да пробам да воспоставам контакт со амбасадорите на земите членки на Партнерството за мир. Успеав да најдам само словенечката амбасадорка Јожица Пухар, која што за среќа во амбасадата ги имала копија од нивните апликациони документи и копија од романските апликациони документи кои што словенците ги користеле како јурник. Ми ги испрати веднаш документите, се затворивме потесниот кабинет два дена и два ноќи и успеавме до неделата вечер да ги подготвиме двата акти, да ги дадеме на подпис на председателот, на премиерот и да ги испратиме во седиштето на НАТО на рака на амбасадор Хантер. На 15 ноември 1995 во Брисел, Македонија официјално станува 27-та членка на мировната мрежа на НАТО. Партнерство за мир. Prime Minister Tsvetkovsky and his delegation for the signing of the Partnership for Peace document, which makes the former Yugoslav Republic of Macedonia the 27th partner in this very successful program. Нашето приключување по програмата Партнерство за мир е всушност еден дел од крупниот курс на нашата држава што го зацртавме пред неколку години, а тоа е пат кон европската интеграција и колективните системи за безбедност. Еве како, кога ќе ти се отворат вратите, кога ќе имаш добра меѓународна соработка, кога ќе придобиеш меѓународната заедница и посебно членките на НАТО за подршка на твојата исправна мисија и цел, може да се стане преку ноќ, без одење на самити, член на најважната иницијатива, прва иницијатива, која што го отвараше патот за проширување на НАТО и за нашето членство во НАТО. Веднаш потоа, секретарот на одбрана на САД, Вилијам Пери, го посетува повторпат Скопје и заедно со министрите за одбрана на нордиските земји, ги инспектира трупите на Умпредеп, кои од есента се поделени од Умпрофор и имаат посебна наблюдувачка мисија во Македонија. Ние барањето за испраќање на мировна мисија на Обединетите нации го поднесовме уште во 1992 година, кога не бевме членка на Обединетите нации. Значи, Република Македонија се најде во состојба кога е независна и суверена држава, но нема дефинирано и меѓународно признати граници, нема маркирани граници одбележени, и едноставно нема воспоставен граничен режим кој што гарантира на некој начин да се одредени безбедносни појави не се пренесуваат кај нас. Сите ние во тоа време, ако нешто стравувавме од Милошевиќ да не ја сврти Југословенската армија против Република Македонија. Тука да не забораваме дека целото оружје што Македонија претходно го купуваше во рамките на Југословенската армија беше однесено. Делот према Косово беше уште посложен, затоа што Косово почна да функционира ни во Србија, ни надвор од Србија. Значи, де факто е во рамките на Србија, мислам де јуре, а де факто функционира како изолиран случај, каде што тие си ги презимаа функциите, институциите и така натаму, воспоставува, таму паралелно функционираат две власти, дури можеше да се рече дека српските власти не функционираа на Косово. Мисијата со одлуката на Обединетите нации беше распоредена не само на границата према Србија, туку и на границата према Република Албанија. Во неа учествуваа мировници од нордиските земји,
И командант на мисијата секој вет беше генерал од четирите нордиски земји кои што имаат абсолютно најголемо искуство во светот со мировни мисии и уживаат голем углед за начинот на кој што успешно работат на задачите на тие мисии. Така што и улогата на меѓународната заедница со мисијата УМПРЕДЕП, сметам дека тоа беше јасен сигнал да се заштити Македонија од таа беше, како да кажам, повеќе симболична, меѓутоа беше јасна порака до Милошевиќ дека овде има граница. Ја можам слободно да кажам, Македонија никогаш не имала волку пријатели. Секогаш за неа други решавале. Оваа ситуација да Македонија стана субјект, да комуницира со сите нив и да ги доби симпатиите на многу земји. Тоа е импресивен и еднаш во историја на државата момент кога државата станува, кога експлодира незината меѓународна видливост и кога станува етаблиран член на меѓународната заедница. До крајот на годината членките на Европската унија не призна, воспоставија дипломатски односи, добар дел од нив отвори своји дипломатски мисии, односно амбасади во Скопје. 26 земји ја признаа Македонија како Република Македонија. 26 земји. Тоа е прво заради стратешките цврсти врски со американците кои ги отворивме 91-а, посебно 92-а година. Второ, заради една релативно тврда, одговорна меѓународна политика која водевме без остапки. Треба да ги цениме своите историски етапи, затоа што се платени со големо страдање на собственото население, големи премрежија. Кога ќе видите каква ситуација имаше Македонија, полоша од таа може да има само држава што има граѓанска војна кај себе. Значи, практично, земја која предходно постоела, не е признаета на ЕСБДСТОРА, проблеми со скоро сите соседи, некои поинтезивно помалку, и одедна станува држава која за респект во регионот. Тоа е страшен изчекор. И тоа го прават овие граѓани. Не го прават некои други луѓе. И честитки во таа смисла на таква една... Сега, кога го гледам тоа без никакви врски со тоа, дали јас сум учествувал во тоа или не, тоа е импресивен резултат на нацијата.